Струмичките земјоделци се уште ги чекаат парите како субвенција за ниската откупна цена на пролетната зелка, зашто тие излегоа и на протести во април годинава. Се уште нема одговор. Кои земјоделци ќе бидат офатени со ова мерка и за кој временски период кој беше најавено од Министерството за земјоделство? Драги Памуков во Струмишко Куклиш вели дека со месеци се најавуваат парите од интервентниот фонд, но парите на сметките на земјоделците ги нема. Ги молиме, еве сега ние земјоделци ги молиме државата да оние средства кои ни се одобрени во интервентниот фонд, кои се обекени до земјоделците, што поскоро да дојдат до ситуација да го исплатат овие средства, затоа што земјоделците се веќе на некој начин на работна издржливост. Пролетва незадоволни од континираниот пат на откупната цена на зелката. Земјоделците излегоа на протести со механизација, пошто во Струмица допатува лично и министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Тогаш кажа дека ќе се формира работна група која ќе ги следи состојбите со откупот и дека ќе се помогне преку интервентниот фонд. Ние како земјоделци се уште не знаеме што се чека да дојде до ситуација за овие средства кои треба да се дадат на земјоделците од интервентни фонд за зелката пролетна, да биде до исплатливата цена. Не знаеме што се чека. Пак апелирам до Министерството за земјоделие да земат во обзир што е побрзо овој процес да кај земјоделците кои што си го имаат таксено, да не биде завршено најкасно до 15 септември. Од Министерството за земјоделство информира дека средствата се обезбедени. Со ребалансот на буџетот во интервентниот фонд се влеваат дополнителни 500 милиони денари, од кои 60 милиони денари ќе бидат наменети за производителите на зелка од Струмичкиот регион. Дополнително ќе бидат известени производителите за условите и динамиката на исплатата на дополнителните средства за откупот на пролетната зелка.